Поздрав до сите слушатели на ЕСИ Радио. Вие сте со емисијата Шах со Љубиша Андоновски. Ние говориме за големиот шахист, за еден од одбраните во историјата на шахот, Акиба Рубинштеин, полскиот велемајстор, кој што остави огромен траг во културното шаховско наследство. Акиба Рубинштеин, кој што немаше можност, за жал, да игра меч за светски шампион во едно време во кое што не постоела Меѓународната шаховска федерација, но кое што според своето отворештво, значи, зазима место со најголемите великани во светскиот шах. Акиба Рубинштеин практично е голем шаховски мислител, тој е голем истражувач и голем шаховски уметник. Неговата најслаба страна е, чисто спортскиот. Иако тој бил, се разбира, играл на победа секогаш, бил многу борбен, значи играл партиите, но таква амбиција, тоа што викат, немал инстинкт на убиец. Честопати, кога е играл, тој за да не му попречува на својот противник, станувал и не толку да ги гледа останатите партии кои што се играат на турнирот, туку ќе најде некое место, ќе седне некаде, чисто да на никаков начин да не му попречува на својот противник. Акиба Рубинштеин, кажавме минатиот пат, касно научил да игра шах. Од кога е добил првата шаховска книга и единствена, ја поминал повеќе пати. По цел ден размислувал за шахот, истражувал, учел и за 4 години станувал мајстор. Уште 4 години ќе му требаат за да стане играч од највисок калибар, кога ќе биде подготвен веќе 1909 година да го предизвика светскиот шампион, да го подели со актуелниот светски шампион првото место далеко пред останатата конкуренција на меморијалот на Чигори, именно турнирот во Санкт Петербург 1909 година, но потоа и на суперсилните турнири во Сан Себастијан, значи некако примери од 1911 година. Тоа е втори трет, заедно со Вигор позади Капабланка Поен, но единствен без пораз и само заради тоа што неколку добили партии не ги успева да ги реализира, е на второто место. Според целокупното творештво и играта на тој турнир заслужи да биде прв, но затоа веќе следната година ќе биде убедливо прв и ќе ја покаже својата сила, шаховска сила. Во денешниот коментар ние ќе погледнеме 4 партии од неговото творештво, повторно велам, од неговото творештво, кога ги гледаме тие партии, ќе ги видиме веднаш по оваа најава, би рекол, ќе видиме дека неговите партии имаат сосема современ вид, како да се играме денес, а не пред 100 и повеќе 100 години. Токму, велам, желбата да покажам што повеќе партии од творештвото на Акиба Рубинштеин, денеска ќе погледаме 4 негови партии. Инаку, многу сум се радувал кога сум успеал да ја добијам книгата посветена на Акиба Рубинштеин. Тоа е книга напишана за него од велемајсторот Разуваев, една прекрасна книга со одличен избор на негови партии. И токму од оваа книга, значи, одбрав јас 4 партии, играни во различен период од неговата кариера, но сите кои што се многу карактеристични за него, кажуваат за неговото шаховско кредо, за неговото мислење, за неговиот начин како тој играл шах. И системите, а тој има многу отварање, има многу длабоки планови разработени, поврзани со отварањето, со пешачката структура, така натаму и се и ден денеска одлично читливо за сите оние кои што сакаат подлабоко да навлезат во тајните на шахот. Само да покажам дека по шпанска партија, да речеме, со црни фигури, Чигориновиот систем го играл одлично, има дузина стратегиски длабоки замисли и начин како треба да се игра. Потоа воопшто на Е4, Е5 со црни фигури има многу пронајдоци, во француска одбрана, во сицилијанска одбрана,
со црни фигури има цел систем кој што е одлична репутација, има и денеска, тоа е наречена меранска одбрана, заради тоа што тој првиот кон го имам на турнирот во Меран, а не заради тоа што таму и други играчи го пронашле, толку Рубинштейн. Со црни фигури велам, значи исто има одлични разработки, а со бели фигури го рече се сите системи, во пример Дамин Гамит, значи варијантата со А4, која што потоа беше проверувана, речеме, најмногу во мечот помеѓу Ботвиник и Петросјан. Тоа е потегот на Рубинштейн. Потоа во дамско индиска одбрана и во Тарашева одбрана, нешто за тоа и подоцна во коментарите на самите партии, системите со Г3, кралско индиска одбрана, исто такав и анкетен систем и воопшто, значи, Дамин Гамит играл прекрасно. Значи, кога играл со бели фигури, се разбира исклучително опасно, затоа што практично не може да се приближа. И оттаму многу ретко губел партии. Но, да не должам повеќе, веќе сум нестраплив да поминеме на самите партии. Денеска ги има 4, малку повеќе од вообичајната, но повторно велам сакам за вас почитувани да покажам што повеќе партии од неговото победно двореште. Ке започнеме со прекрасната победа на Киба Рубинштейн против Карл Шлехтер. Карл Шлехтер, кој што во 1910 година играше меч за светски шампион против Емануел Ласкер и тој меч заврши нерешено. Значи, противникот на големијата Киба во оваа партија е многу цврстиот, многу силниот австрийски велемајстор Карл Шлехтер. Да кажам вака емотивно дека ова е една од омилените партии на Киба Рубинштейн. Таа играна на турнирот во Сан Себастијан 1912 година, каде што Рубинштейн го освоил убедливо првото место во конкуренција на Нимцович, Шпилман, Тараш, Маршал, Дура, Стехман и други мајстори. Значи една убедлива победа во еден двокружен турнир, првиот турнир. Каде што Рубинштейн ќе извојува 8 победи, 2 порази и 9 партии. Партијата започна со потегот D4. Тоа ќе има место полутарашева одбрана D5, C4, конј F3, конј F6, C4, E6, конј C3 и потегот C5. Сега белиот менува на D5, C зема на D5 и доколку црниот земе со пешак на D5, тогаш би имале стандардна тарашева одбрана, против која, патем речено, Рубинштейн го разработи системот со G3, со фијанкето на кралскиот ловец, на белополниот ловец и притисок на D5 и денес се смета како најсилно оружје против тарашева одбрана. И воопшто и тие партии на Рубинштейн против чиста тарашева одбрана и денеска се сосема актуелни за белиот. Но во оваа партија Шлехтер игра конј D5, а тоа е вовед во полутарашева одбрана, денес исто така многу популарна, благодарение на усилбите на поранешниот светски шампион Владимир Крамник, но претходно истата оваа одбрана ја играле Италија, Петросјан и Фишер. Значи, конј D5 се смета за добро оружје за црниот. По E4 најпринципијалниот потек, конј зема на C3, Б зема на C3, замена и на D4, C зема на D4, C зема на D4, ловец B4 шах. Ловец D2 е денеска, тука црните менуваат на D2 и продолжуваат со мала рокада. Но продолжуваат на тој начин најмногу благодарение на оваа партија. Но во тоа време, на почетокот на 20 век, се сметало дека кога ќе бидат изменети дамите, дека мајоритетот на крилото е поважно во позиции без дами, отколку пешакот повеќе на другата страна во центар. И од тука Шлехтер го игра потегот дама А5. Значи, тој се согласува да се сменат ловците, но и дамите, за да дојде партијата во неговите полузавршница. Сега следи одличен потек. Топ Б1, црниот зема на D2. Тој не може да ја држи напнатоста, да речеме, на B4, да игра конј C6 во оваа ситуација. Затоа што
H4 потекот дама B1. И сега тоа врзување црниот не може да го издржи. Значи дама А2 зема, дама А2, коњ А2, ловец C4. Тој коњ на А2 е фатен, две фигури за топ и добиена позиција. Но по топ B1 Шлехтер, значи, менува на D2, ловец D2, дама зема на D2, дама зема на D2, крал зема на D2. Ете. Се сменија два пара лесни фигури и дамите. Двете страни имаат по 6 пешаци и тоа е тој мајоритет. Црниот има А7 и Б7 пешаци, белиот на А2, но белиот има еден пешак во центарот повеќе. Како сега црниот да продолжи? Тој игра логично мала рокада, но исто се постава прашање зашто не го држи кралот во центар и црниот кога веќе дамите се сменети, но на крал Е7 би ставило ловец Д3 и на топ Д8 топ од Х на С1 и на коњ С6 крал Е3. И сега не е сосема јасно црниот како ќе се доразвие. Гледате, тој ловец на С8 му е проблем. Затоа Шлехтер игра мала рокада и сега еден од најубавите потези, би рекол, во минатиот век, значи неверојатно длабок потек, кој што предизвикува воскит кај многу генерации шахисти и од највисок калибар. Например, такво одушевување дели сум прочитал во неговата книга, да речеме, и Борис Гелфанд, кој што вели дека потегот ловец Б5 во оваа ситуација, че не го става ловецот на D3, на E2 или на C4, токму на B5 е необично длабок потек. Во што се состои идејата на овој потек? Значи, прво, да му попречи на црниот логично и нормално да се развие. Гледате, тој да предизвика одредена слабост. Да видиме тоа што значи подкрепено со некои варијанти. Да речеме, ако црниот игра B6 во оваа ситуација, тогаш ќе следи топот Х на C1 и на ловец B7, прво крал E3, да го заштити пешакот на E4 и сега веќе белиот е подготвен да дојде со топот на C8, а црниот не може да го развие ловецот. Значи ловец B5 има за цел, нели, коњ C6 зема и топ H1, значи да го предизвика овој потек А6. Значи А6, сега ловец D3, топ D8 и топот Х на C1. Сега, ако коњ C6, крал E3 го брани на D4 пешакот и има силен притисок на B7. Затоа црниот веднаш игра B5, но топот доаѓа на C7, топ C7, коњ D7, крал E3, коњ F6 и сега коњ E5. Белиот е одлично централизиран, има силен притисок на дамското крило, топот на C7 е доминантна фигура, коњ E5 нападна и на F7, патем го штити полето G4 за коњот да не може да скокне таму, а црниот не може да го заврши развојот. Значи проблемите со ловецот од C8 останаа. Ловец D7 сега, ете ја покри седмата линија да брани на F7 и на изглед го завршил развојот. Но белиот е на потек, тоа е многу важно и тој настапува со G4. G4 сака G5 затоа што на D7 ќе виси ловецот. И сега како да се спротистави црниот? Практично има два потези, или H6 да спречи G5 или ловец E8. Во партијата играно H6, а доколку црниот дојдеше на E8 веднаш, тогаш ќе следи прво G5, напад на коњот. Сега коњот исто така нема многу кај да оди. Например, не може да оди на природното поле D7 заради коњ C6. И сега тој топ на D8 практично е фатен, затоа што на топ C8 има коњ E7 шарен и на C8. Не? Значи на тој начин веднаш би загубил, затоа на G5 ќе мора да игра коњ H5, но и тука коњот нема да биде стабилен. Ловец E2 веднаш го напаѓа, сега нели G6 коњ G4, затоа F6, G зема на F6, сега ако G F6 топ G1 меѓу потек шах и коњ F7 и тоа е готово, коњ F6 и топ G1 напаѓа на G7 со решавачка предност. А доколку на G4 се спротистави со G5, значи физички да не дозволи белиот да игра G5, тогаш H4
и по H6 замена на G5, HG5, HG5 и сега F4. Другиот пешак трка напред и по GF4, крал F4, белиот е во добиена позиција. Се враќаме на партијата по 19-тиот потек, после G4 црниот игра H6, а белиот F4. Сега повторно сака G5, затоа ловец E8 единствен потек, G5, H зема на G5, F зема на G5. Повторно коњот не може да дојде на D7, како во претходната варијанта коњ C6, значи коњ H7. H4, топот D на C8, со тоа малку време што го имаше црниот, се ослободува да го намали притисокот по седмата линија, белиот се разбира не ја дава линијата, топот Б на C1, замена на C7, топ C7, топ C7 и сега Шлехтер одигра топ D8. Тоа е непрецизен потек, инаку до сега мораше да ги игра единствените потези, тука беше нешто подобро F6 потекот. Тоа ќе беше поопорно, но топ D8. Штетна непрецизност, да видиме сега тоа Рубинштейн како ќе заврши партијата во голем стил. Тој доаѓа на A7 со топот, напаѓа на A6, Шлехтер сега F6, GF6, GF6 и коњот доаѓа на G4. Како црниот да продолжи, тој игра ловец H5, му пречи тој коњ на G4, коњ H6 шах, кралот мора на H8 и сега ловецот, гледате, доаѓа на E2. Многу елегантен потек, затоа што ловецот на H5 е прептоварен, тој мора да го пази полето F7, каде што има геометрија за коњот од H6, нели кралот е на H8, топот на D8. Затоа го враќа црниот назад, значи по ловец E2, ловецот мора да се врати на E8 и сега е моментот да се земе тој пешак на A6, патем и да се нападне пешакот на E6, значи топ зема на A6. Крал G7, меѓу потек го напаѓа коњот, коњот се враќа на G4 и црниот игра најдобар потек F5. Го напаѓа коњот, уште еднаш, и сега одличен потек, повторно меѓу потек, топ A7 шах. Постава прашање на црниот крал, каде ќе оди? Да го врати назад или пак црниот да оди напред. И сега во партијата е крал H8, но ако решише црниот активно да оди напред на G6, сега ќе видиме како ќе му биде сплетена матна мрежа на црниот крал. Значи по крал G6 прво H5 потек. Гледате, кралот од G6 го пази коњот на H7, но тој оди напред крал G5 затоа што и нема друго поле практично. Оти на крал H5 или топ H7 ќе биде со шах. Крал G5, топ G7 шах, крал H4, сега E зема на F5, E зема на F5 и коњ H6. Виси коњот, коњ F8, коњ зема на F5 шах, крал H3, ловец F1 шах, крал H2, топ G1, крал H1 и коњ G3 мат. Прекрасна матна слика со кралот на H1. Затоа по F5 и топ A7 шах, црниот се враќа на H8, а Рубинштейн со коњот на централното поле E5. Коњ E5, F4 и сега повторно одличен потек. Сега ловецот дира од другата страна, ловец B5. Повторно заради тоа што ловецот мора да го пази полето F7. Значи ловец B5, коњ F6, ловец зема на E8, топ зема на E8 и Рубинштейн тргнува напред. Крал F4, крал G8, крал G5, го напаѓа коњот, топ F8 и крал G6. Гледате, со мали сили, топот, коњот и H пешакот ако се треба, значи создаваат матна мрежа. Сега заканата е топ G7, не крал H8, коњ F7, зима коњ и црниот крал понатаму во матна мрежа. Преко една прекрасна партија од големиот екипа, како што сите од почет го викале велемајсторот Рубинштейн. Коментар посветен на Акибе Рубинштейн, гледавме како Рубинштейн игра со црни фигури, а во овој коментар сите партии што ќе ги погледаме, Рубинштейн ќе ги води белите фигури. D4, D5, коњ F3, C5, C4, E6, CD5, ED5, коњ C3, коњ F6 и тој потек G3. Практично цел систем има разработено
Рубинштейн, кој што и до ден денес е актуелен и на дамска индијска одбрана и на Тарашева одбрана во чист вид, што е предмет и на оваа партија. Значи тој го игра системот со фијанкето врхански ловец G3, конј C6, ловец G2 и сега CD4. Денес почесто се игра ловец C7, но од CD4 на пример игра Дубов, велемајсторот Дубов, повторно игра овој поток. Конј D4. Сега веднаш да го предизвика конјот на D4 или со дама B6 или со ловец C5, во партијата е дама B6. Напаѓа два пати на D4. Белиот не сака да губи време, затоа менува на C6, без зема на C6, мала рокада. И црниот продолжува со развојот ловец E7. Доколку играше ловец E6, тој белиот ќе отвореше со E4. По ловец E7, сега ќе видиме еден начин како треба да се игра оваа позиција против така наречените висечки пешаци на C6 и D5. Како белиот ќе ги блокира тие пешаци. Прво конја 4, темпо, ја напаѓа дамата, дама B5 и ловец E3. Полињата D4 и C5 се од најголема важност во оваа позиција. Мала рокада и топ C1. Три пати го бие полето од C5, така што црниот не ќе може тука. Ја губи битката, тој продолжува ловец G4 активно со против напад на пешакот E2. Сега следи една низа прекрасни потези, многу длабока стратегија која што започна со потегот F3. Значи го напаѓа ловецот. Ловец E6, сега ловец C5. Важно е во таа структура да се заменат црнополните ловци, затоа што тогаш белиот ќе биде газда на полињата C5 и D4. Најважните. Центарот на таблата, топот F на E8 и сега уште еден многу длабок потек, топ F2. Значи прво одигра F3, сега топот дојде на F2. Овој ловец на G2, кој што е затворен од собствениот пешак на F3, ќе дојде на полето F1, значи ќе најде работа на друга диагонала, а тој пешакот E2 ќе дојде на E3, па топот од F2, значи ќе се премести на полуотворената целина и белиот ќе биде во целосна хармонија. Играта продолжува. Конј D7, сега ловец зема на E7, топ зема на E7 и дама D4. Гледате како се разместуваат белите фигури на црните полиња, контрола на C5, пази и на B2. Топ оде на E8 да ги поврзе топовите и сега ловец F1, ловецот доаѓа на друга диагонала, како што кажав и пред малку, топ од E на C8, црниот е слаб на C6, E3, повторно темпо, со напад на дамата, дама B7 и сега конј C5. Замена на C5, конј зема на C5, топ зема на C5. Топ C7, топ од F на C2, дама B6 и сега B4. Значи го пломбира дамската крила, го цементира. И црниот нема никаква контраигра. А6, топ А5, топ Б8. Само го поместува топот од линијата, доколку црниот заменеше на D4, да речеме, дама зема на D4, тогаш ED4, сега заканата е на А6 да загуби пешак, ловец C8, но сега го имаме тој потек топ D5, заради тоа што нели на CD5 има топ C7 пиле, така црниот брзо го загуби. Значи по топ А5 тој се обидува со топ B8, А3, си брани на B4, сега виси на А6, топ А7 и сега гледате топ C6. Секогаш тактика има во служба на стратегијата, затоа што дамата од D4 го гледа тој топ на А7, дама C6, дама А7, топот е нападнат, топ А8, дамата се враќа на C5, ја затвора линијата, дама B7 и сега крал F2. Безпомошен е црниот. Белиот постепено се засилува. H5, ловец E2, белиот никаде не брза, затоа што црниот не му контраигра, G6 и сега дама D6, дама C8, топ C5, повторно затвора линијата, дама B7, H4, A5, сега топ C7, ја напаѓа дамата, дама B8 и сега B пешакот оди незадржливо напред. B5, A4, B6, топ A5 и
B7. Последниот потек во оваа партија. Значи, Георги Салве, силен мајстор, од истото место, Лоч, местото кај што се родени и Салве и Рубинштен. Значи, Рубинштен една убедлива победа со длабока стратегија во еден цел систем кој што е пелен и до ден денес. D4, конјев 6, конјев 3, D5, C4, E6, ловец G5, ловец E7, E3, конјот Б на D7. Мала рокада со идеја H6 и B6, варијантата на Тартаковар има Кагонов ќе дојде покасно. Значи конј B7, конј C3, мала рокада, сега топ C1, топ E8 и дама C2. Гледате, Белиот ги игра полезните потези, не сака да излезе со ловецот од F1, затоа што сака на DC4 да земе со неразвиениот ловец, а не се развива, затоа прво топ C1, па дама C2. Сега црниот тука може да игра и C6 и B6 и A6, но тој зема на C4, што исто така се смета за вообичаено и нормално. Ловец C4, C5, мала рокада, CD4, конј D4. Сега се можеме првите заклучоци да ги извлечеме од отварањето. Гледате, црниот нема никаква слабост во структурата, но тој е стеснат на последните 3 реда и ловецот од C8 му е проблем кој што ќе треба да го реши. Тоа е едниот проблем што треба да го реши, а вториот проблем што треба да го реши е позицијата на дамата. Каде ќе искочи дамата? Сега тој игра прво А6, го зема под контрола важното поле Б5. Белиот нормално топ од Ф на Д1 и сега не може нешто активно да превземе, дама А5. Гледате, тоа дама од Д8 и топот од Д1 под рентген, тука е непријатно за црниот, мора значи тој проблем да го реши. Дама А5, патем го напаѓа ловецот на Г5, ловецот оди на Х4 и сега за да може некако да го заврши развој, треба да го одигра потегот конј Е5. И тоа така игра Мароци, го напаѓа ловецот на С4. Ловецот на С4 доаѓа на полето Е2. На Б3 нема што да прави. Неговата идеја да дојде на долгата диагонала, затоа што црниот е малку слаб. На дамското крило на Б7 особено. Да. И сега Мароци игра конј Г6. Имаше тука и други можности, например, ако се обиде да го развие сега ловецот, ловец D7, тогаш прво конј B3, ја те напаѓа дамата. Повторно има проблем со избор на поле за дамата. Ако дојде на C7, ловец на G3, непријатно врзување на тој конј. А исто така, сега има закана конј D5, па на дама C2 конј E7. Значи, тука би било многу непријатно, затоа не може да го развие ловец. Практично игра конј G6, го напаѓа ловецот на H4, тој доаѓа на G3. Има доста работа таму, има важни полиња D6, C7. Значи по ловец G3 сега се обидува, значи да повторно на ловец D7 конј B3, значи тој се обидува со E5 да ја ослободи својата игра и да го отвори ловецот, може би ќе дојде на E6. Значи E5, конј B3, темпо ја напаѓа дамата, дама C7 и сега дама B1, одличен потек, топовите на белиот се поврзани, белиот е подготвен да скокне со коњот. Затоа и дамата мора повторно да се заслони, таа оди на B8, сега тој топ на 8. Маут, белиот притисок расте, ловец F3. Ето има страшен притисок тука и коња 5 е на агента дама 7. Да се развие складно, затоа црниот мора ловец B4, тој е најдобар потек, така и Мароци, преза Мароци, конј C4, но конјот од B3 се премести на C4 и повторно има доста работа за него, prvenstvено важно конј B6. Ловец D7, конечно црниот во 20-тиот потек успеа да ја заврши, да развие својата последна неразвиена фигура. Тоа кажува дека имал проблеми, што дори сега успеа да ја развие. Сега белиот скока, конј D5, конј D5, ловец земја D5, ловец E6 се спротиставува и го предизвикува ловецот на D5, кој што е одлично централизирана фигура.
e4. Дамата влегува во центар на тавата. Ловец зема на d5, топ зема на d5. Сега топот А на c8. Топот c на d1. Црниот се враќа со ловец f8. Ловец на b4 веќе нема што да работи. Доколку се обидеше да го земе тој коњ, да ја предизвика дамата која што го брани коњот на c4 и одиграше потек f5, тогаш, а тоа рубиште се разбира морал да го види, тогаш дама зема на f5 и на топ зема на c4 топ се сака дама f7 мат и по топ f8 единствен потек дама e6 шах и го зема топот на c4. Значи таа мала комбинација на решение што да ја види се разбира. Двајцата велемајстор на видео. Затоа по топот c на d1 ловец f8. Сега само овој потек е малку мек, би рекол, потекот b3 на рубиште и тој можеше веднаш да скокне на d6. Ќе има доминантен ловец против коњот на g6 и контрола на d-линијата. Тој игра b3 и малку му дава здив на црниот да одигра b5, да го отвори седмиот. Сега кој зема, коњот скокне на d6, ловецот зема на d6, топот зема на d6 и сега, за да ја засили одбраната на седмиот ред, Мароци игра топ c7. Тоа е непрецизен потез кој што сјајно ќе го искористи Рубинштейн. Беше потребно да го најде потегот дама А8, веднаш да се спротистави на дијагоналата. И по дама F5 да одигра F6. И на H4 коњ F8, коњ H8 со идеја коњот преко F7 да влезе во игра. Црниот е послаб, но се уште е во игра. А по топ C7 работите брзо ќе одат. Значи сега белите топови се на D1 и на D6, дамата е на E4 централизирана, ловецот на G3. А пешачките структури се добри кај двете страни, со тоа што црните малку поизложени. И секогаш ние наставниците, така да кажам, и со децата кога ги учиме шах, стално велиме кога коњите стојат на B6 или на G6, тие обично биваат избркани од крајните пешаци. Тоа е случај во оваа партија, значи сега белиот игра H4. Тој потек има две цели. Едната е да направи вентил за кралот, значи да нема слабост на основниот ред, и втора е да избрка тој коњ од G6. F6 и сега одличен потек. Прво дама D5 шах. Сега имаме три фигури на диагоналата. Крал H8, за да има црниот слаб основен ред, и сега H5. Коњ F8 и тој потек. H6 што е решила партија. Значи, конечно го уништува кралското крило на црниот ред, тоа H5 беше важно темпо и H6, значи во два чекори практично тој пешак дојде на H6. Сега не може да оди напред заради тоа што ќе виси на F6, значи црниот нема подобар потек од коњ G6. И сега сјаен потек. Гледате слабост на основниот ред, дама E6. Во празна е жртва дамата, условно речено, што не може да биде земено, се разбира заради топ D8, шах и мат. Топ F8, значи црниот мора да отстапи и сега топ D7. Решавачки пробај на седмиот ред. Виси на G7, GH6 и последниот прекрасен потек, со кој што белиот е завршува оваа позициона партија на прекрасен начин, тоа е потегот ловец H4. Гледате, втор пат напаѓа на F6, тоа не може да се брани, а ловецот е неприкосновен заради тоа што на коњ зема на H4 би следело дама E7 и не може да издржи. На седмиот ред ќе добие мат. Значи една повторно прекрасна партија од Акиба Рубинштейн 1920 година, веќе зрелиот би рекол Акиба Рубинштейн, чишто пик практично беше до Првата светска војна. Најдобрите години на Рубинштейн се од 1909 до 1914 година, потоа следи Првата светска војна, каде што ќе нема многу активности и од која што Рубинштейн ќе излезе со отредени трауми и дека неговата сила постепено ќе паѓа, но сепак тој ќе биде активен практично до 1932 година, кога дефинитивно ќе го напушти шахот.
Затоа ќе позабаваме. И во следната емисија, меѓутоа Рубинштейн ќе ја води репрезентацијата на Полска на Олимпијадата во Германија, каде што Полска ќе го освои златниот медал, а Рубинштейн ќе оствари 13 победи, 4 реми на првата табла без пораз. Значи ќе биде убедливо најзаслужен. И Ефим Богољубов играл 2 меча за светски шампион со големиот Александар Алефин, обата ги губи. Според моје мислење, Рубинштейн бил за класа подобар од Ефим Богољубов, но за жал тој никогаш нема да може да се сретне во меч за светски шампион. Кога бил најсилен, Ласкер го одбегнувал, преговорите траеле бавно, Рубинштейн никако не можел да го обезбеди наградниот фонд. И за жал не дошло до таков меч. Во оваа партија Место има словенска одбрана D4, D5, C4, C6, E3, конј F6, конј C3, G6, конј F3, ловец G7. Тоа е така наречената Шлехтерова одбрана, Карл Шлехтер. Така играше против Емануел Ласкер и воопшто овој систем кој што и ден денеска е актуелен, кај што црната има малку пасивна, но цврста позиција. Особено добро ја играше Василий Смислов, што е светски шампион. Таму беше едно од омилените одбрани, беше редовно на неговиот репертоар. Ловец E2 и денес се смета за најеластична протекна позиција, мала рукава. И тука е првата крстосница, би рекол како црниот треба да игра. Смислов го сакаше потегот ловец на G4. Значи прво го вади ловецот, потоа го става пешакот на E6, па коњот доаѓа на D7. Значи ловецот го решава, потоа пешаците на бело, за кој ќе го смени ловецот за конј. Пешаците да ги контролираат добро тие бели полиња. Друг потез е А6. Денеска некои гледам играат и Б6, но потегот коњот Б на D7 се смета за непрецизен, а зашто ќе покаже токму Акиба Рубинштейн во оваа партија. Значи по коњ Б на D7 сега замена на D5. CD, коњ D5, логично, коњ D5, CD5. Гледате? Сед коњот на треба да стои на C6, а не на D7. На D7 стои многу пасивно, затоа сега се смени структурата малку. Значи настана замена на целинијата и заради тој коњ на D7 и ловецот на C8, белиот ќе биде прв на целинијата, а тоа е важно затоа што ова е единствената отворена линија. Прво дамата доаѓа на B3, напаѓа на D5. Сега ако коњот отстапи на B8, тогаш коњот на E5 ќе оди напред. Коњ F6 и сега ловец D2. Гледате, ја чисти целинијата за белите топови, белиот. Коњ E4, активен потек и сега одлично решение. Длабока мислам топот F на D1. Затоа што пешаците се на D4, E3, гледате, тој ловец е на D2 не му е неопходен на белиот. Белите пешаци се на црно. Важно му е прв да биде на целинијата. Коњ D2, топ D2, дама D6 и сега топ C1. Дамата не само што врши притисок на B3, туку и на B7, B6, топ од D на C2. Ловец B7. Ете, во рете, да речеме, белиот ја има целинијата, но црниот нема слабости во структурата и го заврши развој. Како белиот да ја засели оваа позиција? Треба навистина многу силна игра за да овдека да се извлече нешто повеќе. Сега одличен потек, дама А4. Со тоа практично спречува топ C8 с протиставување по целинијата и го надгледува полетот C6, полетот D7 и пешакот A7, A6. Тоа е потребно, за да може топот да биде ослободен. И сега топ C7. По напад на ловецот. Сега не може со топа C8 да се спротистави, затоа што ќе има масовна замена на C8 на топовите, топ C8, топ C8, топ C8, ловец C8 и на крај дама E8 шах. И црниот би го загубил ловецот. А нели доколку земе со ловец, ќе има и ловец А6. B5 затоа ја напаѓа дамата, дамата доаѓа на А5. Го
контролира полето B6 и полето C7. И сега топ од А на B8. Ако сега одиграше топ од А на C8 црниот, нели белиот има една слабост на основниот ред, тогаш топот од први ред ќе дојде на C5 и по топ C7, топ C7, напад на ловецот и по топ B8, дама C3 и повторно железна контрола на C линијата, по која што белиот ќе помине порано или подоцна. Добро, значи по дама А5, топ од А на B8, сега топ од први ред на C5, а црниот Боголюбов, Ефим Боголюбов, еден од најсилните играчи, сепак во тоа време, значи не може секој да го предизвика светскиот шампион, игра топ од Ф на D8. Се разбира, тој можеше да проба и со потегот E6, но тогаш би следело дама C3, белиот сите фигури ги стави на C линијата и по ловец F6, конј E5, дамата на C3 му помага на коњот да отиде на доминантното централно поле E5 и по замена на E5, ловец E5, D5, дама B6, белиот би одиграл H4. Слаби се црните полиња сега околу црниот крал, тој пешак ќе оди до H6 и порано или подоцна тоа ќе биде матен напад, затоа што црниот повторно нема никаква контраигра. Добро, значи по топ од први ред на C5, црниот игра топ од F на D8 и сега следи конј E5. Гледате, можеме да се запрашаме зашто скока на E5 кога два пати е контролирано, но ако црниот го земе тој конј, ловец зема на E5, D зема на E5 и повторно земе на E5 со дамата, тогаш топот ќе земе на B7. И гледате, ова дама од A5 го напаѓа топот на D8, така црниот би загубил фигура. Затоа на конј E5 следи ловец F6, но сега конјот продолжува на својот пат, тој оди на C6, конј C6 ги напаѓа двата топа, но црниот игра E6. Потек. Значи сака и на ловец, на конј D8, ловец D8, па белиот топ ќе биде врзан. И сега во разни варианти може да се покаже единствениот недостаток во белата позиција, а тоа е слабиот основен ред. И затоа Рубинштейн игра прво G3. Црниот е речиси парализиран, G3, сега топот D на C8, затоа што веќе сакаше да го земе оној топ на B8, конј B8, топ B8, и сега црниот има квалитет помалку, ама тој топ на C7 е малку заглавен и се чини дека неизбежно ќе дојде потегот ловец D8 понатаму и дека црниот ќе го врати загубениот квалитет, но повторно тактика во служба на стратегијата и ловец зема на B5. Гледате една жртва, која што е практично привремена жртва, затоа што на AB5 би следело дама A7 со двоен напад на B8, на топот на B8 и ловецот на B7, но црниот игра ловец D8. И сега уште еден неочевиден потек, но многу силен, тоа е потегот ловец E8. Ловецот E8 напаѓа на F7. И сега црниот може да влезе во загубена топовска завршница, ако земе ловец C7, дама C7, дама C7, топ C7, топ E8, топ B7. Пешак повеќе и доминантен. Топ на седмата линија, лесно добиена топовска завршница, затоа Боголюбов игра уште дама F8. Сега уште еден одличен топ земе на B7. Значи не само што бил голем стратег, други што не бил комплетен шахист. Супер силен шахист. И тактика играл одлично, тактички, а завршниците ќе бидат посебна тема во следниот трети последен коментар посветен на големиот Аким Рубинштейн. Ќе го видиме неговото мајсторство во топовските завршници, особено на кои што завршници учеле генерација шахисти. Топ B7 гледате, га жртвува дамата, ловецот зема на А5, црниот нема подобро, и сега топ B8. Сега имаме два топа за дама, но доминација по осмата линија и многу посилна лесна фигура, во разнобојни ловци полесно се напаѓа. Дама D6, топ B7, повторно напаѓа на F7, ловец B6, топ C6, дама B4 и сега ловец F7. Последниот потек во партија, че белиот има материјална предност и решавачки напад.
Уште една прекрасна партија. И последно за овој коментар, видовме почитани 4 партии од големиот Акиба Рубинштейн, овој пат сите со бели фигури, значи во изборот имаше уште многу партии, тој има прекрасна победа и против Ласкер, и против Капабланка, и против Алихин уште 2 победи, и така натаму, но не можат сите. Сакавме да покажеме разни позиции како играл Рубинштейн, а во следниот коментар, ќе повторам уште еднаш, ќе гледаме како Рубинштейн ги играл тие завршници. Се надевам, почитувани, дека успеав да го задржам вашето внимание, иако бевме нешто подолги денес, повеќе од половина час чист шах. Верувам дека и вие уживавте во творештото на големиот Акиба Рубинштейн, но ние нема да завршиме тука, ќе имаме уште една емисија посветена на него, а таа ќе биде на тема како Рубинштейн играл завршници. Значи, последната фаза од партијата, Акиба Рубинштейн, бидете со нас и тогаш. Значи, јас ми останува да одиме во емисијата, искрено да ве поздравам, бидете ми живи, здрави, добри, чувајте се и се гледаме во следното издание на емисијата Шах со Мишел Доновски.